Денес 18 септември го одбележуваме Светскиот ден на геолозите, ден посветен на науката која ни помага да ја разбереме структурата и историјата на нашата планета, како и да се справиме со предизвиците што ни ги носат природните процеси. Утрово, за да разговараме за значењето на геологијата, особено во контекст на Македонија, во нашата утринска програма ја имаме почитуваната професор доктор Сонја Лепиткова, признат експерт во својата област од Факултетот за природни и технички науки при УГД Штип. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро. Професорке Лепиткова, ајде за самиот почеток во неколку реченици, што значи Светскиот ден на геолозите и зошто е овој важен ден? Па сите, како да кажам, области, посебно во природните науки, во последно време се повеќе ги слават деновите посветени на одредена област, затоа што тоа значи обединување и на некој начин решавање или нотирање на проблемите кои што предстојат пред нас и предизвиците пред целокупната светска популација, а геологијата може да даде одговор на многу прашања кои што и регионално, па и субрегионално и многу пошироко ги засегаат граѓаните односно жителите на планетата Земја и во меѓусебната соработка можат да дадат и одговор на тие прашања, меѓутоа и решенија на многу предизвици што стојат пред нас. Кои се најважните задачи и предизвици кога веќе ги споменавме, со кои се соочуваат геолозите денес, особено во Македонија? Во Република Македонија отворено можам да кажам дека последните години геологијата па и другите технички науки бележат екстремен пат во смисол на профилирање на дејноста, а исто така и во насока на тоа да на факултетите од овие природни и технички науки се запишуваат се помалку студенти и тоа во иднина ќе представува навистина сериозен предизвик за тоа како понатаму ќе се движиме и каде ќе одиме и каде државата во функција на својот развој ќе може да бара решенија и излези за се она што во еден ваков период се случувало не само на полето на геологијата, рударството, на технологијата, металургијата, електриката, електрониката, не толку, меѓутоа и одредени други технички науки, па и градежништвото како една област која што е во функција на развој на целата држава, се во една екстремна стагнација на број на запишани млади луѓе кои што треба да се бават со оваа област и тоа како еден хијатус ќе се чувствува во иднината и затоа може би треба и овие вакви емисии навремено да превенираат, да се продискутира за сите овие области, бидејќи без тие области државата не може да оди напред и нема да може да има развој, како што немала развој од почетокот на постоење на човештвото до денеска. Еве само историјато да кажам, во времето на неолитот, палеолитот, првите науки со кои што може би не во научна гледна точка, меѓутоа во практична гледна точка, луѓето иако не биле едуцирани, се запознале и ги користиле, тоа се сите оние аспекти кои што ги покрива геологијата, односно природните материјали. Едно подпрашање на ова што го слушнав досега, се алармира за овој проблем, се работи ли на некоја стратегија ако веќе имаме вакви поразителни статистики? Се алармира од нас како професори. Ние, например, последниве години максимално промовираме и во средните училишта, меѓутоа може би треба да се тргне уште подолу во делот на образованието, да се зборува за геонауките, а не да се тргаат по страна или на некој начин да се подведуваат во делот на природни науки. Сето тоа не е комплементарно со она што потоа кога завршуваат средно образование треба да изберат каде понатаму треба да студираат и да бидат запознаени што со тоа изучува геологијата. Например, децата во четврто деление првпат се на некој начин среќаваат со геонауките, со градбата на земјата, планетите, планетарниот сончев систем и навистина тоа за нив представува голем предизвик. Меѓутоа понатаму многу малку
во образовниот систем се зборува фундаментално за тоа што изучува геологијата и кај нас во Македонија за геологија кога зборувате се подразбира дека тие што ќе завршат треба да работат во рудници, да има тешка физичка работа. Тоа воопшто не е така. Значи геологијата е наука која што само 1 можеби процент или 2% од младите кои што завршуваат геологија се бават со тоа, кој е тоа нивен личен избор и тоа не е така ниту опасно, ниту финансиски неисплатливо, дури напротив е многу и позитивно. Меѓутоа и во светот, еве во Америка само 1%, нема и 2% од геолозите што завршуваат например да работат по рудници, меѓутоа работат по многу еминентни светски институти, познати и признати, кои што се бават со фундаментална наука, со животна средина и со останати, па дури во градежништвото. Вие денеска не можете да работите во градежништвото ако немате геолог, не можете да правите пат ако нема геолог кој што тој пат, тој простор би го истражил, па дури оние најмали пукнатински системи треба да бидат истражени при градба на тунели и така натаму. Сето тоа го работат геолозите од различни смерови и ние во тој дел навистина може да се соочиме со сериозен предизвик, да еве не можеме еден инфраструктурен проект од било каков тип да го реализираме успешно и навремено, затоа што ќе фалат експерти од таа област за да можат да помогнат сите тие работи да бидат завршени. Не може само да се подпираме на работниците и на механизацијата, токму на науката која што треба да даде одговор на многу прашања. Сега, каква е улогата на геологијата во заштита од природни катастрофи како земјотреси и свлечишта? Па само како пример, јас би кажала, сега зборувам на некој начин за да може да ме слушнат и луѓето кои што не се бават со оваа област, значи не толку научно. Како примерот е само да споменам Рамина кога беше ова свлечиштето во Велес. Ако не беа геолозите и вака визуелно да го препознаат тоа, може би дел од куќите во таа населба во Велес, која што беше нападната од дивоградби во горниот дел, немаше да биде да постои таму. Геолозите ги дадоа решенијата и ги поставија оние фундаменти кои што го спречија тоа свлечиште понатаму да се движи и на некој начин да се запри луѓето да ги сочуваат своите домови. Геолозите се тие заедно со сизмолозите, кои што еве во една Македонија, која е така наречена средно трусно подрачје, меѓутоа за запознавање на гледачите во нашиот простор на мал простор на Македонија постојат неколку така наречени тектонски раседи од регионален карактер, кои што не се само на границите на Македонија, кои имале амплитуди на јачина на земјотресот и во историјата на назад и до 10 степени по Рихтер. Тоа е најголемиот копнен земјотрес што се случил во Европа на територијата на Пехчево и во 1904 година со амплитуда преку 7,5 степени по Рихтер. Тука е Скопското подрачје, како едно трусно подрачје, делот од Кичевско во Западна Македонија, Охрид и Битола, посебно делот од околу Охридското езеро, Валандово. Сите тие работи ги следат геолозите со сизмолозите и укажуваат на сите појави, постојано се мери на промените, може да се следат и на годишно ниво и тоа се работи и во светски и во рамки на заштитата е во насока на тоа да ние дадеме мерки како во градежништвото да се вградуваат кои материјали, колку сеизмички да бидат и отпорни, стабилни, за да можат како во Чиле да издржат и во Јапонија и 8 и 9 степени и што е многу важно да го обучат населението во услови на такви случувања како да се заштитат без паника, за да тоа е пресудно важно за да можат да бидат на некој начин спасени животите на поголем број на граѓани. Сите тие работи ги изучува геологијата и таа е на некој начин и предзнак на се она што понатаму во другите науки треба да биде надоградено за да можат овие природни катастрофи да бидат ублажени и да бидат превенирани навремено. Споменавме ресурси и инфраструктура. Имаме ли доволно развиена инфраструктура во споредба со регионот кога станува збор за геолошка наука?
Во смисол на знаење, како инфраструктура, ние имаме геолошко друштво на кое што еве од оваа година сум председател, заедно со моите колеги во председателството. Имаме сериозна програма на соработка регионална и веќе подпишавме договори со Српското геолошко друштво, на пат е подпишување со Хрватското, Словенечкото, Бугарското геолошко друштво. Веќе аплициравме за Европското друштво на геолози и тука навистина стоиме добро. Во поглед на знаење, ја само би напоменала дека првата институција со президиумот на АСНОВ што била предложена да во Македонија како таква се формира и почне да работи, тоа е Геолошкиот завод. Бидејќи уште тогаш се знаело значењето. Геологијата не само што ги проучува, таа ги прави и картите, фундаментите кои понатаму служат и за безбедносните значење на земјата и така натаму. Така да науката од нашата сфера е навистина етаблирана и јас одговорно можам да тврдам дека имаме експерти кои што рамо до рамо можат да се носат со сите европски и светски експерти од поедини области. Сега дали сме интересни како земја во поглед на развојот и на значењето, ние сме една земја која што на еден мал простор нема што нема од геологија. И е многу интересна и за светските научници, тоа е докажано. И имаме уникатни геолошки некои феномени што можеме да ги истакнеме или локалитети? Па како не, имаме, например, ако тргнеме од полиметалите, веќе активни рудници на олово и цинк, кои што се едни од во времето били едни од најбогатите со овие метали, во себе имаат присуство и на сребро и одредени други елементи. Рудниците на бакар и со себе имаат и носат и појави на злато. Меѓутоа тука би го истакнала Кожув со рудникот Алшар, кој што не е отворен, меѓутоа е феномен во светски рамки на присуство. Па да, тоа е некоја друга емисија ќе зборуваме. Не, сакам да кажам дека се спојува во едно и може да го истакнеме. Лорандитот како минерал, односно групата на талиумски минерали кој што во еден мал простор во светски рамки се појавува само на Алшар и представува уникатна вредност. Јас не би можела да не го спомнам нашиот мермер Сивец од Прилеп, кој што е исто така еден од светските уникатни квалитетни мермери, бели сахароидни, ние така ги викаме кристални мермери, кои што во Европа е, па и во светот е општо познат. Еве сега се повеќе се промовираат овие ретки, расеани елементи. На тоа многу малку работиме во последно време. Сме работеле и на тоа треба да се посветиме во иднина, затоа што гледаме дека Европа на тоа сериозно работи и секоја земја и во обкружувањето во своите програми имаат сериозни истражувања на ретките и расеани елементи, затоа што Европа ќе се соочи со сериозен проблем, бидејќи само за информирање на гледачите 100% од светската продукција на одредени елементи е во Кина. И развојот на економијата зависи од тие елементи. И ние мора да се движиме со науката во делот на истражување на тие елементи, да знаеме што имаме и во нашата земја, за да можеме да, како такви, не да ги понудиме, туку да ги истражиме и да знаеме дали може во одредени индустрии да ги примениме и со тоа да бидеме конкурентни и на светскиот и на европскиот пазар. И за крај, како би опишали иднината на геологијата во Македонија и што е потребно за нејзиниот развој? Па јас би рекла дека младите луѓе од најрана возраст треба да ги познават, како што реков, геонауките. Постои факултет за природни и технички науки на Универзитетот Гоце Делчев, кој што има посебни смерови за геологија, рударство и животна средина, кои што секако се поврзани. Сега по новата класификација на науките тие спаѓаат во една област. Значи, геологијата е поврзана со животната средина, во смисол таа може да даде одговор на многу прашања кои што се поврзани со решавање на проблемите на животната средина, па дури и климатските промени, затоа што еве ние имаме посебен предмет кој што ги изучува небесните тела и метеоритите и се она што се случува во планетарниот систем, тоа едно со друго е поврзано. Така да јас би рекла дека факултетот располага со изворедни лаборатории и нови технологии кои што се светски применети, како и нови технологии во обкружувањето и пошироко. Значи ќе имаат сериозна едукација и практична и научна
и дека дипломите од тие факултети, не само на геологија и на другите технички факултети, се признати во Европа и пошироко. Секој наш геолог може без проблем да работи по несторификација на дипломата, тие се признаваат и во Канада, и во Америка, во Европа, како така реков дека тоа не е проблем, и во Австралија или наши студенти таму покажуваат и работат изворедни резултати, се добро етаблирани во сите фирми и компании каде што како такви се присутни. Така да јас повикувам на младата генерација да се запише на техничките науки и на областа од геологијата, затоа што тоа е голем, стекнуваат знаење кое што е интердисциплинарно и е многу важно за понатамошниот нивен животен развој. Јас ви благодарам за гостувањето во Македонија на утро, што утрово дојдовте во нашето студио и секако се гледаме повторно на голем број на теми кои што ни произлегуваат од ова. Од ова произлегуваат сигурно уште најмалку 20 на специфични теми и специјални теми, така да јас се надевам дека ќе ги обработиме во наредниот период. Јас ви благодарам уште еднаш за гостувањето.